Добро вечер, информативен магазин на телевизија 21. На новинар од ТВ-21 попладнево од обезведувањето на екс-премиерот Никола Груевски му беше побарано да ги избрише фотографиите од мобилниот телефон на кој беше фотографиран председателот на владеачката партија во прошетка низ улица Македонија. Колегата, откако го забележал поранешниот премиер дека е во прошетка, се обидел да го сними моментот за објава на интернет страницата на ТВ-21. Обезведувањето на екс-премиерот влегло во дворот на телевизијата, го село мобилниот уред и ги избришало фотографиите од мобилниот телефон. На колегата му побарале новинарска легитимација, при што тој уредно ја покажал. Едниот од обезбедувањето приложил легитимација дека е лице вработено во Министерството за внатрешни работи. Сметаме дека екс-премиерот е јавно лице и во интерес на јавноста е да се знае што прави и како се однесува. Ја повикуваме неговата партија и Министерството за внатрешни работи да се огласат за овој инцидент. Безбедносните камери на телевизија 21 го забележа овој настан, односно регистрира како обезбедувањето на екс-премиерот Никола Груевски без дозвола на телевизија 21 влегува во телевизијата.